Ovo zmoženo od Sparkasse banka. Banka na vaše dosemistvo. Добар ден. Недела преубава домашна атмосфера. Со оглед на тоа дека се наоѓаме во ситуацијата во која што се наоѓаме, мислам дека нема подобра и поубава идеја од тоа да останете во вашите домови и се разбира, да следите 5 за 5 следните 30 на минути. Мојот име е Оливера, во нови содржини во светот на животните ве водам од сега. Добре ни дојдовте. По рекламите започнуваме со нашето најново издание на 5 за 5. Искрено се надевам дека со нетрпение го очекувате секое издание на нашата емисија за животни, а дефинитивно кога е редот во прашање и кога во прашање се нели бонтонот и сите оние работи поврзани со животните, морам да кажам дека во некои работи животните предничат за жал од нас. Онако е што како прв прилог ќе го погледнеме во денешната емисија на 5 за 5, ќе видиме како кучиња чекаат на ред без да се дишат во врат. Ситуација барем која што изминатиот период, за жал, можевме да ја видиме кај нас. Дали сте нетрпеливи кога чекате во ред? Оваа фотографија на која се гледаат кучиња кои сакаат да јадат храна со чинии во устата, може да ви инспирира да станете трпеливи доколку ви недостасува таа особена. Оваа фотографија на која се гледаат извонредно дисциплинираните кучиња, кои очигледно се запишани во една кинеска полициска академија, со чинии во устите чекаат на ред држејќи дистанца меѓу себе. Може да се забележи како линијата е совршено права, означувајќи дека овие кучиња изразуваат послушност и несебична трпеливост. Полициската обука за кучиња се спроведува низ целиот свет со цел да се подготват кучињата за високо специализирана работа, вклучително и акции за справување со бомби, пребарување и операција за спасување и расчистување на мини. Интересно е што се појави и стара фотографија на кучиња од граничната патрола, кои се редат во редица со чинии во устата заробени во фарма во Финска, далечната 1940 година. Ова покажува дека Кина не е единствената земја со ваков вид институции за кучиња. Кој би помислил дека кучињата може да не научат нас луѓето на трпеливост? Се дружиме во 5 за 5, го погледнавме прилогот во тоа и се уверивме како нели животните знаат да бидат некогаш попринципиелни и поприбрани од нас, барем кога е редот во прашање. А кога сме кај кучињата, знаете, еднаш едно кученце видело накитен бор и рекло: «Еј, конечно ми ставија во тоалетот светло». Верувам дека уживате со 5 за 5, ќе уживаме, имаме уште многу за нели раскажување кога се животните во прашање. А сега ќе ви откријам за тоа како и зошто не треба да ги напуштате милениците и покрај оваа состојба со коронавирусот. Агенцијата за храна и ветеринарство излезе со соопштение во кое појаснува дека не постојат научни докази кои би ги потврдиле доказите дека домашните миленици ја шират болеста. Во извештајот на Светската организација за здравствена заштита на животните, меѓу другото се вели дека моменталното ширење на вирусот COVID-19 е резултат на пренос од човек на човек. До овој момент не постојат научни докази дека домашните миленици може да ја шират болеста. Исто така нема потврда во оправданоста за превземање на мерки против домашните миленици кои може да ја компромитираат нивната благосостојба. Ветеринарните служби во Хонг Конг ја известиле Светската организација дека кучето кое имало позитивен
тест на вирусот COVID-19 следувал после блиската изложеност и контакт со неговиот собственик кој бил заразен со овој вирус. Тестот, спроведен со real time, покажал присуство на генетски материјал од вирусот. Кучето не покажувало клинички симптоми на болеста. Не постојат докази дека кучето има улога во ширењето на оваа болест кај луѓето, ниту пак тоа заболело. Во известувањето на Светската здравствена организација се вели дека понатамошни испитувања се потребни за разбирање дали и како различни животни може да бидат погодени од вирусот COVID-19. Понатаму организацијата наведува дека не постојат докази како поддршка за воведување мерка на ограничување на движењата или трговијата со домашните миленици. Во известувањето се препорачало после контакт со домашен миленик задолжително да се измијат рацете и да не се допирате по лицето и носот со валкани раце. Наместо да стравувате и да паничите, вие, собственици на миленици, уживајте во друштво со вашите миленичиња, посебно во овој период на самоизолација, но и седење дома. Кучињата и мачките не пренесуваат коронавирус, барем така покажуваат досегашните истражувања, вели науката. Во светот, но и кај нас, се појавија многу заблуди и погрешни информации дека миленичињата би можеле да шират COVID-19 или дека можат да заболат од овој вирус. Има и многу непознаници како собствениците да се однесуваат кон своите миленици кога се во самоизолација, карантин или се инфицирани од вирусот SARS-CoV-19, но нема докази дека COVID-19 може да пренесе или да се пренесе од домашните миленици. Меѓународниот снабдувач за ветеринарна диагностика и софтвер IDEX Laboratories на 13 март објави дека досега се испитани и илјадници примероци и ниеден не потврдил дека домашните миленици го шират овој вирус. Дознавме зошто не треба да ги напуштаме милениците и дознавме дека милениците воопшто не се преносители на коронавирусот. Ет, сега можеме помирно да спиеме. А кога сме кај животните штркови, има една интересна занимливост поврзана со нив. Имено мало пиленце ја прашува мајката кокошка: "Мамо, мамо, мене штркот ли ме донесе?" "Да, сине, ама не му кажувај на татко ти." Обично со штрковите се врзани многу анекдоти. Една од тие анекдоти е дека штрковите ги носат бебињата. Меѓутоа, овој пат ќе ви раскажеме една љубовна приказна поврзана со два штрка во Велес. Штрковите, кои се заштитен знак на цела Пелагонија, до лета ја донесоа пролетта. Но не само што тие го најавуваат најпосакуваното годишно време, за штрковите има повеќе интересни факти. Овие долгоноги миролјубиви птици населуваат исклучиво еколошки чисти средини, што значи дека доколку видите штрк во вашата средина, тоа е показател дека локалитетот е здрав и чист. За разлика од повеќето други птици, мажјакот и женката штрк остануваат заедно цел живот. Откако ќе ја поминат зимата во потоплите предали, повеќето штркови се враќаат година по година, со децении во истото гнездо што пред тоа го користеле. Инстинктивното однесување на штркот ја илустрира лојалноста и на други извонредни начини. И мажјакот и женката лежат на јајцата и ги хранат пиленцата. Книгата Our Magnificent Wildlife, нашите величествени диви животни, објаснува како родители штрковите се особено верни. Еден штрк мажјак во Германија влетал во жици со висок напон и умрал од електричен удар. Неговата партнерка продолжила 3 дена сама да лежи на јајцата, напуштајќи го само еднаш гнездото накратко за да побара храна. Во друг случај, кога женката била убиена, таткото ги одгледувал младите. Штрковите наесен се селат во Африка и Индија, каде што презимуваат. За време на селитбата често едрат на топли воздушни струи, термали. Голема опасност за овој вид, како и за сите мочуришни птици, представува сушењето на мочуриштата и големата употреба на пестициди. Според националниот цензус на штркови на Македонското еколошко друштво, досега се избројани 28 активни гнезда. За штрковите да ги митуваме во 5 за 5 не понесе една вистинска љубовна приказна која е доказ дека љубовта со љубов се препознава, а ја дознавме од профилот на Димитри Соле Љубин, кој напиша: "И конечно слета и дамата. Тој годинава задоцни 4 дена, па го премислив, а потоа заедно ја премисливме жена му каде се загубила. Речи си 10 дена ми кружеше тажен над куќи, тој тропна со клунот и бара, ја стропам со клунот, му велам, не грижи се, ке дојде. И еве ја, на први 5 листа са.
радост до небото, само да можете да ги видите колку се сакаат. И јас ги сакам, оти од пред некоја година и нагости ми идат на тераса со седечиња, кој знае зошто, може по тропањето се познавме. Мене на вистина ме трогна приказната со штрковите од Велес, верувам дека и вас. Знам дека штрковите, барем ако ги сонуваме или ако не видат штрк во филџан со кафе, тогаш значи дека нешто убаво ќе ни се случува. Мислам дека дефинитивно ова и ваква слична содржина треба да обработуваме повеќе во 5 за 5. Кога сме кај штрковите, некој мало детенце ја прашува некоја тетка: "Тетке, тебе зошто, ти зошто си уште немаш деца?" А на тоа тетката вели: "Па штркот се уште не ми донесе." Е па добро бе, па дај некое друго животно. Навистина има голем избор на животни. Верувам дека навистина вие ќе нели најдете некоја соодветна солуција кога е за тоа во прашање или па кога се анекдотите и занимливостите во прашање. А она кое што следно сакам да го најавам е нешто поврзано повторно со предувести животни. Често патувам за Врњачка Бања. Имаме роднини тамо. И навистина, кога одам, можам да се пофалам со голема гостопримливост од мештаните. Но, дефинитивно, ако поидете во Врњачка Бања, кога се тоа ќе заврши, не треба да го пропуштите плоштадот, затоа што тамо има едно обележје, а тоа е Гочко. Врапчето Гочко. Барем еднаш годишно предпочитам да ја посетам Врњачка Бања, која изобилува со термални бањи и етно-ресторани со специалитети од српската традиционална кујна. Откако убаво ќе се најадете печење и вкусен кајмак, како што го има само таму, убаво е да отидете и на посета и да ги погледнете знаменитостите на градот. Замокот Били Марковиќ или Замокот на културата е место каде често се одржуваат безброј манифестации, промоции и изложби. Во центарот на Врњачка Бања, на мостот преку заклучени се и над стотици катанци кои подсетуваат на љубовта на многу парови кои овде ја заклучуваат својата љубов, надевајќи се дека така ќе ги надминат сите искушенија. Овој мост има своја приказна која говори за несрекната љубов на Нада и Рељо, кои токму тука се сретнувале пред почетокот на Првата светска војна. Приказна која подоцна и Десанка Максимович ќе ја приточи во песната «Молитва на љубовта». На денот на влюбените на овој мост се одржува и надпревар под името «Бакни ме». Сепак, маскота на градот за која ветивме дека ќе зборуваме уште кога зборувавме за редките единствени били врапчиња од Краљево, е маскотата Гочко. Врапчето Гочко се наоѓа во центарот на Врњачка Бања. Станува збор за маскота која е добиена преку Игрите без граници кои во 1990 година се одржаа во овој град. Врњачка Бања таа година беше домаќин на тој меѓународен натпревар, а маскотата на Игрите стана еден од символите на градот. Поради тоа, ако никогаш појдете таму, мора да се сликате покрај него и да си купите сувенир со неговиот лик. Се верува дека доколку се сликате, а потоа купите и сувенир со ликот на ова врапче, сите желби во таа година ќе ви бидат исполнети. И па по завршувањето на оваа состојба со карантинското седење дома, првите и единствени патишта нека ве одведат во Врњачка Бања. Знам дека сите ние во овој карантински период нешто што најмногу сакаме кога ќе заврши сето ова, негде да прошетаме. Еве ви одлична идеја за тоа. Каде можете, не е многу далеко, а дефинитивно можете да се, нели, опуштите и да уживате во благодетите што ги нуди овој град. Врњачка Бања дефинитивно предничи и самиот збор кажува дека има многу бањи кои што можат, нели, да ви ја вратат енергијата и да ви го подобрат вашето здравје. Уште еден добар пример, а сега ќе одиме во светот на кучињата. Со оглед на тоа дека последниве недели живееме во период на полициски час, знаете дека освен миленици постојат и многу улични кучиња кои што дефинитивно треба да ги нараниме. Па така, кога го шетате вашето милениче за време на полицискиот час, понесете малку храна и нараните ги уличните кучиња. На социјалните мрежи се воведе акција за време на полицискиот час. При шетање на домашните миленици да се понесе малку храна за да се нахранат и уличните кучиња. Ова е добро дело и одличен предизвик за сите емпати. Но прашање е каков ќе биде одзивот на граѓаните за оваа идеја.
се надеваме дека луѓето ќе се покажат хумани и дека ќе им помогнат на напуштените кутрења. Воедно, може во некој сад да им понесете и малку вода, за да се надмине овој тежок период за нив. И порано ситуацијата на уличните кучиња беше тешка, но сега поради полицискиот час стаја отежната, бидејќи надвор нема ниту луѓе, ниту храна. Затоа, денес и секој народен ден, понесете храна и вода за напуштените кучиња. Погрижете се сето тоа да не го истурите на асфалт, бидејќи површината на улиците се дезинфицира. Туку ставите им во некаков сад, било каков, што ќе го понесете од дома. Пробајте да закачите на некој столб сад со храна, малку повисоко од земјата, доколку можете. Хранете ги, бидејќи денес треба да покажеме колку сме човечни и да им помогнеме на сите кои се загрозени. Стигнавме до за вас и за нас најубавата рубрика. Рубриката Мојот миленик. А денес ви најавив и во сорито. Имаме одличен гостен и соговорник. Има ново миленице и токму затоа и поканет да гостува во оваа 27 епизода на 5 за 5. Андреј од ДНК. Андреј, здраво. Здраво, здраво. Се слушаме добро? Да, супер се слушаме. Јас се извинувам у емисија што гостувам вака со ноќер, и меѓутоа ептен сонце има и бидејќи нели заради ситуацијава мора да сме надвор. Нема проблем. Затворени надвор, мислев пред зграда на кратко со миленичето, па морам да ставам ноќер. Како сте, добри ли сте? Супер сме. Имаме гости кои што и во соба ставаат ноќери, меѓутоа ти верувам немаш подочници. Тоа не е културно, треба да ги карат. Нема гајле. Веќе со милениче, ние си договаравме нели средба, меѓутоа ти немаше во тој период милениче. Сега веќе известно време, не знам, недела, 10 дена, колку време го чуваш миленичето? Па, наше ново милениче, у мојот нов семејен живот е старо отприлика негде околу 3 месеци, скоро 3 месеци, и ни го донесува Стефан Кирков, мојот добар пријател. Ти го поздравиме. Среќа некако најде чаре и ни го донесе пред некои 3-4 дена. Чаре зборам во оваа тешка ситуација, која нели све е блокирано, све е затворено. Малку да имате за анимација и за детето дома и за вас. Па за среќа у несреќа у прав момент ни дојде, бидејќи нели сме сите затворени дома и е многу досадно, сега дефинитивно имаме за анимација. Да, за какво миленише станува збор? Па еве, станува збор за ваков тип на миленише, а тоа е француско булдоче. Па колку е убав. Да, многу е убав. Да не се знаеме ние. Не. Кој што се вика Ото. Го наследи со име? Да, го крстнахме Ото, размислувавме за многу имиња, бидејќи нели имат голем избор, баш гледавме за имиња за кученца. И некако, не знам, сосема случајно за среќа ми влезе у очи Ото и баш искуцав на Google Translate да проверам чисто дали има некакво значење на кој да било јазик. Добро. И го Google Translate го таргетираше како јапонски збор, кој што, ета, видиш, сосема коинцидентно... Што значи? Значил музичка нота. Браво, ете. Така да, телепатија или случајност? Кога го видов преводот, викам готово, Ото се вика. Ние имавме предмет, ти си моја генерација, знаеш, да, Ото. Отефе. Ние се го викавме Ото. Добро, значи, како се снаугјате вака, суглед на тоа дека, нели, релативно кратко време го имате по дома? Па да ти кажам, јас како дете расте во Девар, таму првпат имавме кученце. Исто од ова кученце е донесено од Нови Сад. Нашето прво кученце кокер шпаниел беше од Суботица и се викаше Лили, така да негде како уште како дете имам голема желба спрема миленисите и немам чувано само куче, него и не знам, сијамска мачка чував игуана гуштер, чував австралијски браде змеј гуштер, сакам и такви малце екзотични животни, да кажам. Аквариуми, не знам, желки. Морско прасе да не имаше? Како, извини? Морско прасе да не чуваш? Да, имав така, имав и зајац чувавме. Мислам дека ги имам видено кај другарка ми. Да, која се роди Јана, ќерка ми, купивме и зајачем. Брат ми умеѓу време со мајка ми чуваат моментално кај нив две-три кучиња чуваат, од кои што едното е ердел териер, другите две се улични кучиња, така да
имаме некоја љубов фамилиарна кон, кон животните и, и мислевме сега дека е прав момент со, со ќеркичката Јана, дека е убаво. Не бевме спремни уште за, за вистинско братче, па ете, иземавме друг тип на братче. Супер, јас мислам дека одличен избор се направиле. Едно од поинтелигентните раси, барем од оно што ние го имаме обработувано тука во 5 за 5. Па дефинитивно е многу, многу е лесен за одржување, баш е мало кученце, салонско куче, не е ни мириса, ни... Вие во стан живеете? Ни се, да, во, во зграда сме. Среќа тука е позади во зграда, имаме со ова изолација, имаме и приватно дворче да можеш да го изнесеш, нели? Малце властиве не се засегнати многу, меѓутоа гледам, гледам дека многу луѓе се бунат за тоа што не може да ги изнесат кучињата, дефинитивно уште сега се учи дека треба надвор да, да кажам да се... Да... А со полицијскиот час како се справувате? Е, па како се справуваме, тоа викаме среќа што имаме позади приватно дворче, па можам да се шмугнам едно половина час да го, да го нели, изнесам на, за да може да си олесни човекот. Да кажам, меѓутоа поголем дел е од луѓето, не знам како се справуваат искрено во урбаниве средини. Не знам што да кажам. Ке помине, ајде, да бидеме оптимисти, ке помине. Многу беше малку остана, викаат старите. Да, да. Да, супер. Кажа дека си имал миленичиња. Кажи ми, дали мислиш дека чувањето милениче е тренд или потреба во Македонија? Па искрено мислам дека поголем дел од луѓето го, го, не знам, го, го, го земаа тоа здраво за готово и мислам дека повеќе го доживуваат како помодарство, што е многу лошо за тоа што би... Не е само да го земеш, знам која е тежината. Ја буквално кога го нарачува фото на Стефан, му реков дека сакам уште една Јана дома, дека сакам да е кученцето живо, здраво, одубаво, легво, што е многу битно. Значи не е само да го купиш и да, и да, го, да, го, да го купиш од кај било со гревата, со разноразни генски минуси и такви работи, се она што Стефан ми го објасни, што и е така, затоа што дефинитивно дома почнува да живее со тега уште еден член на фамилијата и више се адаптираме на него, стануваме порано 2-3 пати у денот, мора да го изнесеме, што јас со, со начинот на живот и со, нели, со типот на работа, што работам и не сум многу навикна на тој тип на, на да кажем, на распоред у денот, меѓутоа според него се ориентираме цело време и дефинитивно мислам дека е поголем дел за жал помодарство. Значи луѓето ако взимаат миленичи треба да знаат дека взимаат уште еден член дома и треба исто да го третираат како сите други во фамилијата. Така. А јас ке те замолам кога ќе го шеташ твоето миленичи да понесеш храна и за нели уличните кучиња па да можеш ете уште едно добро дело да направиш. Тоа е една работа. Да. Дефинитивно, да. Ние ние можеби во среќа во овој полицијски час, да кажем, во време на оваа пандемија сме од другава страна на Вардар, кај што нема толку гужва. И горе-доле тука, како што гледам, во Белички живеат многу луѓе кои што се изненади колку миленици чуваат. Али дефинитивно, кога гледам некое, кој ќе видам некое само улично куче, знам од ова што имам у джеп како награди за, за овото да, нели, да им давам. Вие сте познати со Панчо, дека сте емпати, дека сте хумани, правите и нели музика сега онлайн за сите оние кои што се во карантин, за сите нас. Кои што направивме, да. Така, да, правите. Со оглед на тоа дека имаме уште многу малку време, нели, ограничени сме временски со оглед на тоа. Кога ќе ти имаме во студио, јас уствари ќе ти дојдеме кога ќе заврши се тоа на гости кај, кај вас. Да, да дојдам. Да ве снимиме еден ден, да, поминат со, со Ото и со Андреј. Може така? Готово, договорено. Ве чекаме на гости. Благодарам, имајте многу убави моменти со Ото. Ве очекуваат, верувам и со оваа раса, само, само убавени. Што побрз... Повели? Верувам, да. Верувам затоа што еве веќе недела дена го чуваме. Стварно ни е, ни е многу убаво дома. Ни е, ни е... Малата е многу развеселена. Да ти кажам, не ќе иш да станува сабајле, меѓутоа сега од кај отов кај нас, секоја сабајле е насмејана, едва ја чека да стане си игра со него. Колку години има Скрачка, Јана? Гриза, да, Јана има 4 годинки. Значи, мислам дека ова е возраст одлична за да се земе миленича. Да, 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 дефинитивно. Баш онака, перфектно се вклопи во, во,
фамилијата так. И баш ја на као мало девојче, мислам на као епте ни одговара. Супер, мистиро, имате вистинскиот, вистијете го ото, вистинскиот избор имате направено. Уште еднаш, фала ти што одвои време, многу е тивко. Ова е во Тафталиче, каде е? Не, ние сме во, во Карпош, ова е негде спроти, спроти Александар Палас, во Едницградиќе и така. Супер, поздрав по дома, поздрави Јана, гушни го ото и се гледаме, нели, во директна средба, не вака виберски. Ви благодарам, да, и ве чекаме на гости тука позади, на Скара, на Пивце и ќе присоберем, има уште едно десетина милијаници у комшини, така да... Ќе направим едно интересно интервју. Фала на поканата. За поканата и се најубо па поврзо да заврши ово. Ајде, ке биде. Поздрав, Андре. Чао. Поздрав, чао. По одличниот разговор со Андре од ДНК, верувам дека малку дојдовте на себе, се рассонувате, со оглед на тоа дека нели подолг период сме дома и верувам дека добро ќе ни дојде малку смеа. Затоа следуваат 15 смешни видеоинсерти. Верувам дека уживавте изминативе половина час со светот на животните и со милениците. Научивме многу работи, а ветувам дека уште подобри и поинвентивни ќе учиме и следната недела на 26 април. Моето име е Оливера и ве оставам за 7 дена. Бидете умни и чувајте се. Поздрав!